Кој не бил, не знае, што би рекле. Маката е голема, секој втор ден зависиш од машините, идеш на чистење на крвта. И ова, кога ме повикаа еднаш, не испадна, втор пат, фала му на Господ, испадна, се погоди и еве, се чувствувам многу добро. Горе-доле сите луѓе знаат што е потреба од бубрег и би требало тој што сака да прими, да добие бубрег, исто така да има некој близок со кој што би можело да поразговара, само своето обкружување локално, дека тоа што би го направиле како такво би значело спас за многу животи. Да во второто полугодие видиме што можеме да направиме за воведување на нови лекарства кај нефропатиите, а истовремено разговараме како да се обнови забрза процесот на трансплантација, бидејќи со короната настана еден прекин на трансплантациите и сакаме тоа да добие поголемо темпо.